Ако има една вистинска слика за тоа колку е оваа власт оддалечена од народот, тоа е состојбата со лозарите. Власта на Мицковски и Трипуновски го сруши достоинството на лозарите. Наместо поддршка, наместо стабилна цена и фер третман, добија неизвесност, лажни ветувања и уцени. Ние предупредивме. Предложивме јасни и конкретни мерки. Дополнителна субвенција од 3 денари по килограм за предадено грозје. Како што налага законот што ние го донесовме. Но оваа влада не прифати ништо. Наместо да ги заштитат лозарите, намерно не ја објавија производната цена, ниту пак методологијата, за да може да ја диктираат откупната цена по нивни теркови. Тоа е понижување, почитувани присутни. Тоа е систем што работи против луѓето. И кога ќе се погледне пошироко, се гледа истата слика: економска стагнација, инфраструктурен застој. Неготино во последните 4 години е град во кој ништо не се движи напред. Уназадување има насекаде, во градот, во населените места.